Во предизборната програма предвидовме спортски објект, изградба на спортска сала во основно училиште Димитар Ангел Габров во село Ватуша. Тука морам да потенцирам да кажам дека се менуваше урбанистичкиот план, се донесеше локална документација, за да можеме целовкупно да направиме и експроприација на земјишто, меѓутоа да предвидиме изградба на спортски објект, спортска сала. Таа фаза е завршена, тендерот е завршен, веќе изведувачите се воведени во работа, во темелната конструкција работат. Тука средствата се обезбедени од општина Кавадарци со висина од 19 милиона денари. Добиваме спортски објект, спортска сала од 400 метри квадратни, каде што има комплетен содржи спортски терен за одбојка, административна канцеларија, тоалети, магацин за спортска опрема, простор за хигиена и два санитари поедделни за самите ученици. Со ова ќе добие основното училиште спортски објект, кај што можат учениците најнормално да спортуваат, меѓутоа не само учениците, него и цело село Ватуша во слободниот период на спортска сала ќе може рекреативно да ја користат за рекреативни цели како жители. Сакам да потенцирам да кажам дека тука и котларата, која што беше предмет на дислокација, се веќе пренамени и ќе се стави во друга локација на местото кај што е сега спортска сала и греењето за оваа сезона ќе го смениме да не биде на дрве како до сега, него да биде на поеколошки материјали, пошто веќе секако ја градиме новата котлара. Овој спортски објект, кој ќе го завршуваме во ова основно училиште и објектот кој се работи во Страшо Пинџур во основното училиште, веќе во општина Кавадарци, во градот, сите училишта има добиено спортски објекти за сопствени потреби и за рекреативни цели. Објектот очекувам според динамиката и изведбата на изведувачот до крајот на годината да биде завршен целосно, ставен во употреба. Морам да кажам дека тука имаме еден модерен, убав објект каде што ќе биде и фасадно многу добро уреден, меѓутоа и функционално во делот на учениците. Директоре, како е подготвено училиштето за старт на новата учебна година од утре со физичко присуство на учениците? Нашето училиште, значи Димка Ангелов Габер од село Ватуша, е спремно за новата учебна година. Најпрво, значи, се обезбедени неопходните средства за заштита на учениците, значи за здравјето на учениците, средства за дезинфекција и заштитна опрема. Опремени сме по новата програма, значи со телевизори LCD, смарт телевизори во секоја училница од одделенска настава, смарт табла која исто така ни е потребна по новата програма. Променети се, значи, дел од влезните врати кои беа стари и истрошени. Најново сега беше промена на прозорци кои беа од алуминиум и не ни диктуваа добро и сега со новите прозори ќе има заштита на електричната енергија. Имаме целосна реконструкција на ВЦ за најмалите, баш за учениците од прво одделение, така да ние сме спремни за почеток на новата учебна година. Колку првачиња утре ќе дојдат во вашето училиште? Во нашето училиште има 28 првачиња, поделени во две паралелки. Што ќе значи спортската сала за училиштето? Па со тоа ќе ни се реши најголемиот проблем што го имаме, не само како училиште и како село Ватуша, значи, како што спомна и градоначалникот, тоа ќе биде една придобивка за сите, ќе се одржуваат, значи, нормално часовите по физичко, независно од надворешните временски услови, и благодарност до градоначалникот и до Совет на општина Кавадарци што ни овозможи ние да добиеме спортска сала.